Бесплатни ортопедски градници првпат се обезбедени за жените кои се оперирани од рак на дојка и имаат потреба од градник, објави на својот Facebook профил денеска министерот за здравство Венко Филипче. Жените на кои им е потребен градник, потребно е да извадат само потврда од матичен лекар, за да се завери во Фондот за здравствено осигурување на Македонија. Потоа градникот може да го купи во специјализирана продавница, треба да се сочува фискалната сметка и да се земе сметкопотврда. Со овие документи и со копија од трансакциска сметка во Фондот за здравствено осигурување во Македонија треба да се потполни барање за рефундирање на средствата. Фондот ќе рефундира сума од 1266 денари од градник. На издадената потврда треба да пишува и шифрата за ортопедскиот градник со џебови за носење на вештачка дојка. Исто така, за првпат се обезбедува и психолошка поддршка за пациентките, кој е едно од најважните сегменти за успешно лекување на болестите. Правиме сѐ пациентите подобро и побрзо да го надминат овој тежок период, информираше денеска министерот Филипче.